Денеска македонската демократија е пред уште една победа. Денеска сведочиме на фер, слободни и демократски избори, впрочем, како што и личи на една земја членка на НАТО и аспирант за членство во Европската Унија. Нашиот народ, граѓаните, знаат многу добро колку се важни овие локални избори, затоа што се врзани со секојдневието на граѓаните, доминантно општините, со нивниот живот, со нивните семејства, со нивните секојдневни потреби. И затоа верувам дека ќе ги изберат најдобрите советници и најдобрите градоначалници. Драго ми е што кампањата помина со доминантно присутност на позитивната атмосфера наместо негативната атмосфера. Драго ми е што навистина имавме и европска изборна кампања, верувам дека и денеска ќе имаме европски изборен ден, каде што доминираа проектите, програмите наспроти лажните вести и измислиците. Во едни такви околности, убеден сум дека со овие избори испраќаме уште еднаш порака во каков правец треба да се движи нашата држава и нашите општини. Затоа што дефинитивно граѓаните го очекуваат најдоброто за нив. Јас сум убеден дека токму на овие избори, пред се фер, демократски и слободни, но и со изборот што ќе го направат денеска во текот на денешниот ден, ќе ги потврдат вистинските политики кои што се од исклучителна важност за иднината на државата и на нашите општини.